Браќата Дракче и Крсто Ангелковски живеат во оваа руинирана и недоизградена куќа во Тетовско Теарце. И двајцата се семејни луѓе, но не вработени. Дракче, кој има дете со посебни потреби, живее на горниот спрат од овој објект. Егзистира од социјална помош. Повремено, ако некој го повика, работи приватно, но едвај го крпи месецот. Е, па од тоа што ќе земеш помош, тоа е и сметке. Плаќам и со тоа што работам нешто приватно, што чепкам. Ќе извадиш од тоа за тоа. Иде. А леко и све ми иде, нему за до 100 евра, 120 евра месечно само за него ми иде. Лекови. Неговиот брат Крсто е самоохран родител. Сопругата го напуштила пред повеќе од 8 години. Сега тој, како социјален случај, сам се грижи за неговата 11-годишна ќерка. Ја на брат ми за детето му помагам ја колку можам. Дека и ја не сум вработен, самостоен татко сум на едно дејче. Семејството Ангелковски бара помош од хуманите луѓе и институциите да им помогнат. Никој не ни помага. Никој. Од Центарот за социјални работи Тетово го повикаа семејството да дојде до нивната институција, каде ќе се разгледаат можностите да им се помогне финансиски во рамки на законот.